Слога 1934 година игра вториот подготвителен натпревар за стартот на пролетната полусезона во Третата фудбалска лига Исток. Виничани на свој терен ја пречекаа екипата на Илинден од Скопје, со која одиграа миролюбиво 2:2. Во првото полувреме, иако брзо примија гол, фудбалерите на Слога се созедоа и извршија притисок на противничката половина, што резултираше со целосен резултатски пресврт. Најпрво Ампов со одмерен удар израмни, а подоцна од удар од 11 метри ги доведе домаќините во заслужено водство. Откако ги видоа можностите за првотимците, тренерите во второто полувреме комплетно ги заменија составите, давајќи им шанса на помладите да покажат колку се подготвени. За таква ситуација подобро се снајдоа гостите кои пред крајот на натпреварот успеа да израмнат со 2:2, што беше конечен резултат на овој интересен дуел.